Бендот Coldplay приреди посебен момент за своите фанови на концертот во Виена, кога изведоа песна од популярната пејачка Тейлор Свифт. Публиката беше воодушевена од ова изненадување, а видеото од настапот брзо се прошири на социјалните мрежи. Во текот на концертот, фронтменот Крис Мартин го започна изведувањето на песната на Свифт, а публиката веднаш се приклучи пејки заедно со бендот. Овој момент беше дочекан со силен аплауз и многу емоции, што само ја потврди популярноста на Тейлор Свифт и меѓу фановите на Coldplay. Оваа интерпретација предизвика многу позитивни реакции, а видеото од настапот собра илјадници прегледи и коментари во кои фановите го пофалија бендот за нивната изведба и почитта кон Тейлор Свифт.